потреба од панорамско тркало? Да. Зошто мислите така? Зошто сите странци се радуваа на сетоа што го гледаа. Со се се сликаа. Тоа е нешто невидено. Македонската историја е раскажана на плоштад на едно место. Сметате дека 18 милиони евра за вакво нешто во моментов се... 180 се малци за такова нешто. За убавина. Вие сте били ли во странство? Во секој мал италијански град, француски град, стигаме на панорамски тркала. Има фонтани, има споменици. Само на македонците им смета. Затоа сме били и толку години под робство. Оти не сме способни држава да одржуваме. Ја се дива на албанци, на словенци. Еве, сестра ми е од Словенија, од Лјубљана, сега доаѓа да чека. На Босан, на Хрвати, па и босанците, одбранија си државата. Ние не сме способни. Ние се предаваме, ние се понижуваме. Да се срамиш, отци македонец, да се срамиш.